Андреј Петров од 2003 до 2008 година беше градоначалник на Обштина Карпош. Што е поривот после 5 години повторно да посакате да ја водите Обштината? Знаете, првата љубов, велат, заборав нема. Карпош кај мене е прва љубов тука. Сум ја почнал политичката кариера, како прво како координатор на советничката група на СДСМ во Советот, потоа како градоначалник. 5 години сум бил градоначалник и независно од тоа што потоа и како член на парламентот и на високи партиски и политички функции во државата, сепак првата љубов заборав нема и тоа е првиот и основен мотив. Вториот мотив е што ние како голема партија, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со ВМРО-ДПМНЕ, се двете најголеми партии. Не може да си дозволи ситуација во која ќе му биде било кој кандидат во Карпош. Според нашите согледувања и испитување на јавното мислење, јас сум човек кој може да одговори на задачата. И имаме намера тука да во кампањата ги разјасниме сите овие нејасноти кои настанаа, особено после предавството што ни го направи еден од нашите довчерашни пријатели, соборци со кои сме седеле заедно на маса, со кои заедно леп сме кршеле на маса, кој од своји лични причини реши да го направи тоа што го направи. Значи, сепак, вашата кандидатура е на некој начин изнудена, бидејќи во првичните договори не ни бевте споменуван како, освен во оние новинарски комбинаторики, сепак Стефче Јакимовски беше оној за кој што СДСМ ке работеше за градоначалник на Карпош. Апсолутно, ние тоа не го негираме, ние поминавме некаде есента, бидејќи почнавме многу пред време со кандидатурите, кандидатури на околу 50 градоначалници. И сега од сите тие 50 луѓе и од 42 пратеници, само еден не издржа на предизвикот. Во тешките ситуации ги гледате луѓето од што материјал се создадени. Сите други издржаа. Зоран Заев не му беше полесно, му беше потешко. Има комунални предпријатија, има поголем број вработени. Во Куманово е уште потешко. Куманово никогаш не го имало ВМРО-ДПМНЕ. Огромен град, 120 000. Издржаа луѓето. И сите други кандидати издржаа. Ние имавме случај тука каде што човекот од одредени причини не знаеме кои му се мотивите. Не сакам да шпекулираме, не сакам да се бавам со манипулации, шпекулации, рекла казала муавети, кои ги има многу, зашто тој се решил на еден таков чин. Меѓутоа, она што е сосема сигурно е дека тоа го направил од личен интерес за да ја сочува фотелјат. Во такви услови, СДСМ логично е да излезе со свој кандидат. И тука имаме една морална димензија. Ние сега имаме една битка во Карпош политичка во која не е само нашиот политички противник ВМРО-ДПМНЕ, кој ние треба да го поразиме и на локално и на централно ниво, туку за да стигнеме до таа точка да го поразиме ВМРО-ДПМНЕ, прво треба да ги поразиме оние кои пробаат да играат за ВМРО-ДПМНЕ во случајот како што е тоа господинот Јакимовски. Сега всушност симпатизерите и членовите на СДСМ ги стават на проверка и на тест и во една недоумица како ќе гласаат на 24 март. Па добро, ние не негираме дека во изминатиот период и во времето на Сашо Кузмановски и во времето Јаскова бев градоначалник и Стефче дека општината успешно работела, ама тоа е резултат на СДСМ. СДСМ ги со своите политики во Советот на Обштината, кои ги дефинира политиките преко активна поддршка на проектите, цело време стоел позади сите нас. И ниједен од нас не може да каже дека индивидуални му се постигнувањата. Тоа е резултат на една тимска работа позади која стоел СДСМ. И ние во тој дел воопшто не негираме. Она што за нас е огромно изненадување, од што сме разочарани, што направи на крај крајште голема штита и на отпорот и на опозиционото движење, тоа е карактерот на господинот Јакимовски и неговата недоследност. Значи, нешто што ја отвори можноста се да само да има друг кандидат и логичното решение беше јас да бидам кандидат на тие избори, бидејќи се да само на избори не оди за да има спаринг партнер, оди за да победи. Кој ви е поголема опасност? Јагнула Куновски или Стефче Јакимовски? А нашата најголема опасност како држава е владењето на Никола Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. И наша клучна цел не е само на локални избори во Карпош да победиме, наша клучна цел е да го поразиме Никола Груевски на централно ниво. За го поразиме на централно ниво, овие локални избори имаат и еден вид на референдумско значење за расположението на граѓаните. Сите оние што мислат дека Никола Груевски ја води земјата во амбис,
треба да го дадат својот глас за опозицијата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз. За тоа да се случи во Карпош, Карпош е еден вид на епицентар на отпорот, кој многу наликува на битката на Неретва, ако сакате вака да се враќаме историски назад. Од една страна ви се противникот, од друга страна ви е домашниот противник позади грб. И ќе биде многу, многу важна таа целата ситуација, за да го поразиме на локални избори, од особено значење ќе биде да го поразиме во Карпош. Не можеме да го победиме ВМРО-ДПМН во Карпош без да го победиме неговиот двојник тука или неговиот скриен адут, кој очигледно е Стефче Јакимовски. Значи, ако можам да ја нацртам хронологијата на работите, која опозицијата треба да ја постигне, треба да се порази Јакимовски, за да се порази ВМРО-ДПМН во Карпош. Поразот на ВМРО-ДПМН во Карпош значи пораз на ВМРО-ДПМН на централно ниво и отварање на перспективи на државата за сите граѓани. И ја дадовте вчера програмата на Јагнула Куновска, таа ви врати дека за три дена не се пишува програма. Дали Андреј Петров за три дена ја пишуваше програмата и што е она основно што го ветувате на граѓаните? Добро, јас се потрудив да ја релаксирам малку политичкиот амбиент помеѓу двата големи, да кажам, политички противници, СДСМ и ВМРО-ДПМН. И она што таа го тврди, немате програма, немате програма, и тоа е една мантра која и Груевски постојано ја повторува, да им докажам дека имаме програма и да ја оставам не еден, и оставив 50 премиероци за сите да може да го прочитаат од програмата на еден културен начин. Изјавата што ја дадов воопшто не беше подценувачка спрема неа. Тоа што тие вратија така, тоа е нивни избор. Граѓаните ќе судат дали тоа што го направиле е добро и политички коректно или не е политички коректно. Имаме програма и најголем доказ и гаранција за нашата програма се резултатите кои јас ги имам постигнати во минатото. Само да ве подсетам, единственото училиште во Карпош, кој е изградено од плоча, е во моја време изградено, тоа е училиштето Јана Москоменски во Тавталиџи. Тоа е единствено во Скопје, во таков тип кој е изградено. Сето друго е реконструкција. Понатака, во тоа време, направени се два огромни водоводи за Бардовци, чи направен е водовод за високата зона на Водно. Во тоа време, асфалтирано е целото Злокуќани, цела населба Злокуќани, асфалтирана е цела населба Бардовци. Во тоа време, направено е партерното уредување на Трговскиот центар Лептокарија. Во тоа време, направена е патеката за ролери и велосипеди на Кеот. Кога ја почнав, исто така ми велеа дека тоа нешто сум си смислил, па кој знае како ќе функционира, еве сега функционира секаде. Во тоа време е направен првиот скейт парк во Македонија. Сето тоа е направено во тоа време. И сега, значи тоа се проекти кои покажуваат дека програмата се гледа низ дела, не се гледа низ пароли, низ зборови напишани на хартија. Од основните веќени кои ги промовиравте, тоа се изградба на пензионерски дом, откупување на терасите во Карпош за 1 евро, што секако е поволен начин за откупување за граѓаните, од другите проекти кои би издвоиле како позначајни. Стратешкиот проект за СДСМ е гасификацијата. И тоа не е измислица на било кој. Тоа е определба стратешка на СДСМ, која веќе моите колеги Зоран Дамјановски во Куманово и Зоран Заев во Струмица ја имаат реализирано во голем дел. Понатака, пензионерскиот дом е многу важен во Карпош, заради тоа што за нашите пензионери треба да им овозможиме услови да имаат пензионерски дом кој ќе биде адекватен за да може да се сместат, да може да ги користат нивните услуги. Понатака можам да кажам дека изградба на две детски градинки е нешто што е приоритет во Карпош, бидејќи се руинирани, едната во Тавталиџа, а другата сосема нова, исто така на нова локација во Злокуќани, што е наша обрска спрема декадата на ромите и населението кое таму живее. Понатаму имаме во програмата поставено голем број на работи кои се добри како проекти за граѓаните. Да речеме проектот 1 евро за терасите. Е, мислам, нешто што е прифатливо за сите граѓани на Карпош, бидејќи голем дел од луѓето, од сиромаштија, од мак, ги претворија нивните тераси во живеалишта. И там ги претворија во спални, ги претворија во кујни. Не заради тоа што така им текнало, заради тоа што фамилиите се зголемија и заради тоа што луѓето немаат можност во овие услови, во оваа сиромаштија во државата да купат нов стан, да купат дополнителен стамбен простор. Заради сето тоа сметаме дека е добро да се направи овој потек. 1 евро за легализација на терасите во Карпош и тоа е работа која е еден носечки дел визави граѓаните во нашата програма. Имаме еден многу добар проект, а тоа е
неовозможување да профункционира зонско паркирање во Карпош и решавање на проблемот со катни гаражи, првата во програмата ни е поставена во Порта Влае. Сето тоа се делови од програмата кои ние ќе ги користиме. Што би била пораката на Андреј Петров до против кандидатите Јагна Лакуновска и Стефчо Јакимовски, но пред се до граѓаните на Карпош? Прво би им порачал на граѓаните на Карпош дека имаат можност да се определат за резултати и за голи зборови. Од другата страна, имаат можност да се определат за доследност и карактер од едната страна и за недоследност и превртливост од другата страна. На нив е да изберат. Значи, правото на избор го имаат граѓаните и тоа е неприкосновено. На нас е да го направиме она што е наше, да им овозможиме да се запознаат со нашите идеи и проекти. На моите против кандидати, како и досега, без разлика на некои нивни зборови, воопшто не мислам да се занимавам со негативна кампања. Мислам да одам со промоција на нашите проекти пред граѓаните, бидејќи смислот на локалната власт е да работи за граѓаните, за општина Карпош, и таа е посилен бренд од сето она што друго може да се понуди од страна на политичките партии во овој момент. Очекувам дека граѓаните ќе ми ја даат довербата и очекувам дека општина Карпош ќе има перспектива во следниот период. Благодарам и вам.